Јас и премиерот Ципрас целосно верувавме во ова решение, но ние сме само една од кариката во целиот овој процес, само ние сме Зоран и Алексис. И ние сме повикани како претседатели на влада да ги носиме процесите. Знаете дека уште во првиот момент рековме дека постои опција која што може да биде прифатлива за двете страни, а тоа значи дека прво да видиме како политичките структури во државата стојат, институциите на државите, на крајот има институционални процеси во донесувањето на одлуките, кај нив е тоа парламентот преку ратификација на евентуалниот договор за решението, кај нас е и парламентот и граѓаните преку референдум и евентуалните уставни промени кои што би се случиле заради тоа што беше пакет во прашање. Тие од тоа што го слушнавме во јавноста видовме дека информираат дека не постои парламентарно мнозинство за оваа работа. Но јас се надевам дека преспиваат, добро размислуваат заради тоа што дефинитивно Илинден и нашето Илинденско востание 903 и 44 година нема никакви територијални претензии, ништо не загрозува од страна на Грција. За нас е важно заради тоа што не задере во нашиот идентитет, напротив го јакне нашиот идентитет, го сочувува достоинството и ги постигнуваме условите кои што за нас се важни. А исто така грчката страна добива ново име, сложена, буквално добива одредница и добива уставни промени. Јас верувам дека ова е вин-вин ситуација и уште една само ќе кажам, очекувам разговорите да продолжат, очекувам да длабински се разгледат работите во сите страни, за да можеме да му дадеме шанса на овој предлог, кој што верувам дека е решение за 25 годишниот спор. Значи, имаме многу постигнато, имаме драгоцено пријателство изграда, голема доверба. Води премиерот Ципрас за позициите на Зоран Заев во Македонија, водам и јас. Грижа за позициите на премиерот Ципрас во Грција, но водам и за позициите на грчката опозиција и другите политички партии, како и што и тој внимава и води грижи за овде во Македонија. И тоа е убаво нешто кое што е постигнато и не треба да го испуштиме. Овој состанок во Њујорк беше претходно закажан и само ние го потврдивме. И вчера министерот во своје едно интервју го потврди дека учествуваме и ќе продолжиме натаму. Блиску сме. Јас верувам дека можеме да најдеме решение. Напоменувам дека зборуваме за пакет. Не зборуваме за поединечни делови, заради тоа што не може да се очекува уставна промена во Македонија за било кое решение. Затоа прифативме ние уставна промена, заради тоа што е решение кое што не понижува, го сочувува нашето достоинство, а при тоа идентитетските прашања се фиксирани. Тоа е драгоцено. А при тоа ги исполнуваме нивните услови. Верувам дека секоја средба, како што и порано реков, дава некои решенија, така да и учеството на оваа средба, верувам дека ќе даде решенија. Никој пат нема се вратиме на почетокот, на прапочетокот, мислам. Секако ќе се вратиме на разработување на варијанти кои што, кога сме веќе толку блиску, ќе не доведат и до конечност. Секако до состојба во која што ќе продолжиме внатрешно да разговараме со политичките субјекти и со институциите на системите на двете држави. Во Македонија не отпаѓа. Беше процесот на вистина сериозен. Ги извадивме сите аргументи, остана политичките партии да носат одлуки на органи и тела, а секако да ги чекаме и правноформалните акти. Можен договор, timetable или временски рок на имплементација и одредени одговори за процедурите во Обединетите нации, што е многу логично и многу нормално. Ние зборувавме за принципите и постулатите на самиот договор. Јас верувам во Македонија не беше невозможно, заради тоа што буквално не постои политичка партија или искрен интелектуалец во Македонија, нормален граѓанин, кој што е повреден со ова име. Ова име е нашето богатство, ова име е нашето минато, ова име е нашата иднина. И апсолутно сум свесен дека постои можно решение во Македонија, но тоа што господинот Груби го соопшти грчката страна. Истиот ден поручекта. Јас верувам дека треба да продолжиме во напорите. Прво, ова решение до крај да го разгледаме. И уште еднаш апелирам до сите оние кои што сочинуваат мнозинство или поголемо мнозинство во Грција, како и да го гледаат случајот, да уште еднаш се фокусира добро размислат на ова решение, заради тоа што ова решение е вредно за длабинско размислување, заради тоа што навистина ги исполнува очекувањата на граѓаните, на мнозинството граѓани на двете земји.